Лара, втора година поред добиваш награда за најдобар аранжман. Така. Како се чувствуваш? Па прекрасно. Не знам, и без наградата, и со наградата, секако. Значи, се чувствувам прекрасно. Цел ден, убаво, исполнети сме, музика, пење, убаво. Веројатно, најдобриот тим никогаш не се менува, ти повторно работиш со Иле Спасев. Колку време ја подготвувавте оваа песма? Така е, повторно со Иле Спасев, кој што се погрежи за музиката и аранжманот. Па за песната, значи, почнавме да ја правиме полека, се подготвувавме уште зимата, е сега. Многу ни беше пречка ова со коронава ситуацијата, ама ете некако после месец-два пауза, повторно се среднавме, ја слушнавме песната, видовме што фали, што не фали, што ќе додаваме, ја склопивме и така. И покрај сите пречки, како што спомна меѓу другото и короната, сепак успеа денеска да добиеш спот. Кажи ни малку повеќе за тоа. Така е, се договоривме за спотот, се разбира, чекавме да се смири ситуацијата со короната. Го испланиравме спотот да биде секако пред Макве, за да дојде интересно, нели одма после настапот да се пушти. Не го гледаат гледачите. И за спотот се погрежи Огнен Шапковски и Мелен Продукција. Јас сум презадоволна од спотот, навистина. Заедно ја склопивме некако, кажав јас што ми се допаѓа и со тоа и они со нивна фантазија и направивме некоја приказна интересно. Ке видите, така на почетокот е нешто како Алиса во земјата на чудата, нешто понежно. И потоа е како сон, станува посериозно, темно, мрачно. А она што исто така сакам да го забележам е дека минатата година ние те запознавме како дебитант на Макфест и навистина не освои со твојата енергија, со твојот глас. Оваа година се пееше на плейбек. Што ги ни кажеш за тоа? Па јас искрено не знам, се надевав дека некако ќе се смени, дека ќе може да пееме во живо, меѓутоа ете како што е тоа е. На крај испадна се пее во плейбек, на плейбек се разбира. Жал ми е за тоа што песната направена е, да кажам, исто како Които учи така што беше лани, што значи имаше простор за да се покаже мојата вокална способност. Меѓутоа, тоа е сепак и тоа на плейбек сум го испеала јас, така што сепак некако така, пробав да допра до публиката. За крај би те прашала на кого му ја посветуваш песната и кој ти е можеби омилен стихот, неа? А посветена, искрено, не знам, ама многу му благодарам на Робин Зимбаков. Значи, ја за текстот воопшто не бев така пример да кажам, ја сакам таков и таков текст, сакам таа и таа тема. Тоа тотално му го препуштиме на Робин Зимбаков, значи, не знам, он навистина така се вклопи текстот со песната што јас стварно не можам да поверувам. Значи, навистина многу ми се свига. Еден стих ако би издвоила, можеби би бил колку копнеам на себе да те припијам. Имаме едно интересно прашање за сите кои што ги интервјуираме, а тоа е колку си задоволна од тоа како ја испеа песната вечерва. Како ја испеа? Мислам, јас е вака да ви кажам, додека идеше тоа на плейбек, јас стварно пеев. Иако микрофон не беше уклучен, така интересен податок. Задоволна сум, многу го слушаше, без грешки. Одлично, фала ти многу. Фала и на вас.